Македонија нема струја, нема ниту газ, ниту јаглен, ниту мазут. Македонија зимово пред нас може да замрзне, да гладува и повторно да нема училишта. Ама затоа антимакедонската СДС ја распродава националната посебност на македонскиот народ, за да може да краде и да тргува со вработување за ухлебување на партиски миленици и функционери во администрацијата. Ова е неиздржливо, ова мора да има крај. Необходни се итни тројни избори, парламентарни, председателски и референдум.